Денеска се празнува Денот на востанието на македонскиот народ. Во далечната 1941 година Македонија е поделена помеѓу италијанскиот и бугарскиот окупатор. Во периодот пред 11 октомври на територијата на Македонија започнуваат неколку вооружени напади против фашистичките завојувачи. За почеток на борбата против окупаторот се смета 11 октомври, кога Прилепскиот партизански одред Гоце Делчев го извршува нападот на участокот во Прилеп. Во нападот учествувале 16 партизани поделени во три групи. Дејствија имало и во Кумановско. На 12 октомври 1941 година во областа Студена Вода е формиран Кумановскиот партизански одред, а во областа Менкова Колиба Карадачкиот партизански одред. Иако активноста на овие први партизански одреди е скромна, таа претставува иницијатива за продолжување на борбата. Востанието е против фашизмот и со тоа започнува борбата за ослободување на македонскиот народ. Со својата вооружена борба Македонија станала жешко подрачје за окупаторот и дала свој придонес во победата над фашизмот во Втората светска војна. 72 години потоа Македонија го оди својот пат, самостојна и независна на прагот на Европската Унија и очекувањата за прием во меѓународните организации.